Во непосредна близина на локалитетот Баргала, дел од Штипјани денес го одбележа Светскиот ден на трудот. Во друштво на своите семејства, роднини и пријатели подготвуваа скара од разни видови месни производи. Како оди скарата? Супер, супер. Убаво време. Повеќе друштво, убава дружба и нова. Што има на менито? На менито има мешана скара, кубаси, плескавици, се, се што може. Ладно пиво, салата, се има, ракија. Same. Подготвени комплет за празнување? Комплет, да. Некаде сме околу пече спара и така забуваме се. Терем издржавен празник. Додека една група го печеше месото, другата група излетници трпеливо го чекаа својот ред. Свесни дека на место на излет треба да се на протести, сепак некако поинтересно е во друштво на семејството и пријателите. За први мај треба да по правило да штрекуваме. Значи, празникот е за тоа. Треба да работничките права да ги тражиме, него ние по таква по традиција дека си правиме скара тука. Готова ли е скарата? Скарата не е готова, ама чекаме ред таму да се има други пред нас, па си ќе си направиме ние скара и ќе се замеземе и така. Тоа е. Додека возрастните ја подготвуваа храната, малите се рекреираа и дружеа меѓу себе со разни видови игри. Ние за први мај се забавуваме играјки со топка, играјки на јаже. Прекрасната природа покрај реката во близина и топлиот ден ги измами излетниците да прошетаат наоколу и да уживаат во природата под будното око на припадниците на секторот за внатрешни работи. Додека по врвовите на блиските планини се губеа последните знаци на зимата, прекрасниот пролетен ден за Штипјани значеше будење на сетилата и чувството за уживање и соединување со природата.